Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, заедно со коалициските партнери, прави сѐ Македонија да продолжи напред по европскиот пат, да бидат спроведени реформите и да ја исполниме стратешката цел – членство во Европската Унија. Имаме историска шанса и можеме во тоа да успееме. До 2030 година да стоиме рамо до рамо до нашите европски партнерски земји како рамноправна членка на Европската Унија. Ако сега ја испуштиме оваа шанса, следна наскоро нема да добиеме. Само ќе изгубиме 10 или 15 години, ќе стоиме во место и во изолација, додека регионот напредува. Тоа не смееме да го дозволиме. Северна Македонија нема време за губење. Нашите млади македонски генерации немаат време за губење. СДСМ ќе направи сѐ и ги повикува сите релевантни политички партии да се приклучат на процесот, да го обезбедиме членството во Европската Унија. Заедно да изградиме иднина, каде што нашите млади ќе можат да ги остварат своите соништа, каде што нашата економија ќе напредува и каде што нашите демократски вредности јакнат. Опозицијската ДПМНЕ досега нема поддржано ниту една стратешка одлука за земјата. ДПМНЕ не го поддржаа договорот од Преспа, не го поддржаа членството во НАТО, не го поддржаа почетокот на преговорите со Европската Унија, ниту пак гласањето за договорот Фронтекс. Дури и најновата одлука на германскиот Бундестаг не беше поддржана од ДПМНЕ, ниту од нивните сестрински партии. Сега ДПМНЕ и Мицковски имаат шанса да направат државнички потег за прв пат. Откако променија став и не се против уставни измени, ДПМНЕ треба да остане во процесот, да продолжи дијалогот за уставните измени и заедно да ја донесеме одлуката за европска иднина на земјата. Благодарам.